Македонски писател, романописец, раскажувач, драмски автор, поет, есист, критичар, меѓутоа и книжевен теоретичар. Утринава во утрински печат, на моје огромно задоволство, го имаме професорот Венко Андоновски. Господин Андоновски, добро утро и добро дојдовте во емисијата Утрински печат. Добро ве најдов, само арно да гледате. Повод за вашето гостување денеска во емисијата, меѓу другото, е и по пауза, неколку годишна пауза, издавањето на новиот нов роман, Папукот на светлината. Да. Може ли накратко да ни кажете зошто ве немаше толку време изминативе години со некое ваше ново дело? Па, која беше причината? Да, добро. Мене немаше 10 години со роман. Причината е во тоа што јас обично не пишувам кога немам што да кажам. Знаете, писателите се делат на две групи. Едни редовно тренираат и објавуваат, другите се кампањци. Ја припаѓам на тие кампањци. Едноставно немам потреба да трошам хартија за да нешто искомбинирам или да нешто импровизирам. Мислам дека писателите треба да пишуваат само тогаш кога навистина имаат што да кажат. Имаше и други причини, приватни. Јас не сум професионален писател, јас работам на факултет, држам настава, работам проекти научни и така што јас сум викенд писател, може да се каже, и во викендите го работам тоа што го работам. Помина некаде месец и половина, ако не се лажам, поправете ми од нели излегувањето на вашиот нов роман. И на почетокот би сакал да прочитам еден извадок веќе од првата рецензија на вашиот роман, а тоа е на универзитетската професорка и книжевна критичарка, водечки познавач на современата македонска книжевност, тоа е госпоѓата Весна Мојсова Чепишиевска. Таа во својата рецензија, објавена меѓу другото во медиумите, вели дека и романот Папокот на светлината, продолжувајќи линијата на Папокот на светот, е еден тип на ромасиерско раскажување кое креативно го пренесува митот за пеколот, дјаволот во секојдневното живење, без разлика што тоа трае само секунда и таа е позната како секунда на дјаволот. Но ја дава и сликата на избавувањето од тој пекол кога поентира. Се што човек треба да стори е да запали канделце, да си земе оганче и виделина од тоа големо кандел и да си ги осохрани и одржува својот дом, како во песната на Владко Стефановски «Канделци», вели критичарката Мојсовска Чепишиевска. Има ли вистина во описните зборови на Весна во однос на вашиот роман? А сега ме ставате во многу непријатна ситуација. Весна ми е колешка од катедрата. Јас многу ја почитувам. Има вистина, се развира, таа е сеизмограф, таа точно чувствува што е срцевината на романот. Фактички што беше идејата околу овој роман? Знаете, сите ние зборуваме за злото веќе како за нешто најнормално. Ќе прочитате, не знам, татко држал ќерки во подрум, ги малтретирал, ги силувал, или, не знам, нападнала земја, друга земја, агресија, ово, она. Нашите коментари на злото се главно со еден збор, одвратно. Меѓутоа, одвратното е само последица на злото. Мене во романот, а тоа Весна одлично го почувствувала, мене во романот ме интересираше не последицата, одвратност, туку причината. Зошто правиме зло? Ако човек е суштество кое избира, оти слободата се состои во тоа да избереш. И слободата е парадоксална затоа што избирам или добро или зло и со тоа вршам рестрикција. Слободата е рестрикција фактички на личност. Зошто кога веќе можеме да бираме, ние избираме да правиме зло. И ако малку добро погледнете, ние веќе злото го сметаме за дури за легално човеково право. Има право. Зошто? Затоа што ќе одговара. Има закон, па ќе го казни.
Прашањето е да не дојде до тоа. Прашањето е јас да изберам да правам добро, наместо да правам зло. Погледнете ги социјалните мрежи, моите деца висат на нив, и јас ги прашувам, кој ќе се закавгаат таму, нели? Шо правите ви? Ширите зла крв. А зашо не одберете да нешто убаво да... Значи, ние го немаме веќе коренот на злото и Весна тоа одлично го сватила. Овој роман се обидува да не врати, да се освестиме дека злото не е по автоматизам, злото е избор. И ние немаме свест дека со изборот фактички стануваме човечко суштество. Така. Од оние коментари кои што ги гледав во однос на тоа реакциите на социјалните мрежи, бидејќи ги споменавте околу првите импресии на читателите на Папокот на светлината, успев да извадам еден од коментарот дека вели дека Папокот на светлината во мислите некако одзвонува како да сте го прочитале Папокот на светот. Дали во суштина станува збор за продолжување на вашиот предходен роман? Тоа некако надополнува. Па и самиот наслов е намерно избран. Јас можев да ставам нешто сосема друго за наслов. Намерно е избран затоа што имам чувство дека Папокот на светот не го завршив. Дека нема крај тој роман. Таму беше идејата дека еден млад, прогресивен човек, тогаш бев јас и млад кој го пишував пред 20 години, едноставно не наоѓа на разбирање во општеството. Знаете, обштеството е нешто, една машинерија која е многу подложна на... Тешко се придвижува за нови идеи. И ние можеме да се лажеме кој да дојде на власт. Машинеријата е таа, службениците се тие, бирократијата е таа. Таму тој беше неразбран со своите авангардни идеи. Таму се сеќавам, свиреше джез, па имаше идеја дека... Говорите за главниот лик. Да, за Јан Лудвиг, во тој прв папок. И едноставно не најде на разбирање, партијата буквално го прогони затоа што не сакаше да учествува во неа и тој заврши во циркус. Е, сега. Јас си го поставив прашањето, што се случи после со тој циркус? Циркусот се прошири на целиот свет. И фактички, денеска во овој роман, тој ист лик, Јан Лудвиг, не е веќе неразбран човек. Тој е човек кој бега од светот, од еден агресивен, перверзен свет на изместени вредности и нема каде да се засолни веќе. Значи, нема, ние сите бараме азил. Бидете искрени, кажете, кој ќе станете наутро, како ви изгледа денот, преполн бесмисла, преполн обврски, барате 5 минути некаде, и време и простор, да најдете азил за себе. Кој гледа во себе денес? Романов беше повик да погледнеме во себе и да си го најдеме тој азил веројатно во себе. Два клучни термини спомнувате веќе на почетокот на новиот роман. Тоа се свест и светлина. Вториот го употребувате и во насловот. Која е целта? Целта е, и јас тоа повеќе пати го кажав, целта е да ние конечно престанеме да се занимаваме со бесмислици. Пред некој ден се сеќавам, станав, со еден, за мене, ми се чинеше нерешлив проблем, одличен проект предложив, меѓутоа со работниците на тој проект не се едноставно кадарни да тоа го решат. И мене ми стана јасно дека фактички дури и најосмислените нешта ќе пропаднат ако нема тим кој што тоа ќе го реализира. Треба да прекинеме да се занимаваме со бесмислата и конечно да ја најдеме смислата. Затоа што човековото суштество, тоа се кажува и во романот, може 7 дена, не знам како беше, 7 дена без вода, 15 дена без храна, 7 дена без вода, ама без смисла не може ниту еден единствен миг. А ние главно, анализирајте си еден ден, се занимаваме со бесмислици во текот на денот. И затоа светлината ни остана единственото нешто што е мистерија и што има смисла само по себе. Осветлува, разјаснува. Вие како новинар, ако не фрлите светлина врз нешто, не можете фактички да
ни да функционирате како новинар. Тоа е повикот на овој роман и затоа светлината се наоѓа во неговиот наслов и сега секој различен си ја толкува. Астрофизичарите. Колку има, колку е поврзана и душата во романот? Велите и предмалку споменавте дека светлината е она што треба да го носи човекот напред и да биде конструктивен меѓу другото и да твори. Колку еве душата е вклучена и во новото ваше дело? Успеавте ли вие да го најдете каде изворот на просветлувањето на душата? Па во романот се кажува. Значи, во прашање изворот на таа светлина што дава смисла на животот, е во душата. Внимавајте, ние денес зборот бездушно веќе го исфрливме од употреба. Немате, например, ќе реагирате на некоја постапка, на некоја политичка структура во обштеството. Зошто ни еден новинар не напишал бездушна постапка? Туку за осуда или, не знам, нетолерантна или недемократска. Имаме убав збор, бездушна. Што се плашиме толку од душата? Знаете зошто? Затоа што не барам јас ние да бидеме верници. Иако романот има и такви толкувања кај некои луѓе, верниците се го прифатија како православен роман. Што мене ми е драго, ама и не ми е драго. Не барам јас да бидеме верници. Човек со душа е оној човек кој што сочувствува со другите луѓе, има смисла за другиот, нам устите ни се полни дека имаме смисла за другиот. Меѓутоа, кажете ми еден човек кој се откажал од она што не му треба, нека и пратеник од својот пратенички додаток, за да покаже сомилост кон другиот. Ака што ние можеме, и романот тоа го кажува, ние мораме фактички да се вратиме кон нашите души, да се ги испитаме. Сите имаме души, на сите ни е дадена. Тоа материалистичко сваѓање дека со гробот завршува се, за мене е бесмислица. Па не и за пратениците, господине Андоновски, предмалку пред да влезете во студиото, искоментиравме веста која што е во денешното издание на Слободен печат, каде што при извештајот, оно ревизорскиот извештај за колку потрошиле за патни трошоци пратениците, минатата година околу 360.000 евра се потрошени граѓански пари за потребите на пратениците да доаѓаат од своите домови до собранието. А, добро, јас нема да го коментирам тоа, затоа што се вклопува во ова моја генерална мисла за бездушност. Знаете, да се гледаш само себе си и само своите потреби, тоа значи да се согласиш на вистина да бидеш само Дарвиново животно. И да немаш божествено зрно во себе. Божественото зрно во тебе налага да со другиот споделиш се. Значи, ако се... Не сум ни јас подобар, да се разбереме. Мислам, сите сме заглавени во тоа робство на материјата. Јас имам 6 деца, морам да ги исхранам. Морам да ги истерам на пат. Многу малку можам да посветам време на другите. Меѓутоа, ова е повик. Да, нема да тргнеме напред. Нема. Ќе штанцаме дипломи, се пообразовани луѓе ќе имаме, ама нема факултет за добар човек. Тоа секој мора сам да го направи. Иако никогаш отворено не сакате да ги коментирате политичките збиднувања во вашите колумни, иако подолг известен период не ги објавувате, не ги пишувате. Ќе почнем пак сега. Се најдам во Слободен печат, ќе имаме задоволство да бидете наш колумнист. Сепак, метафорично успевате да опишете состојбата во обштеството. Имаме ли вредности во македонското обштество, господине Андоновски? Некако се подзаборава и моралните, и човечките, па и оние солидарните. Иако денеска сликата некако во земјите, во обкружувањето, меѓутоа ете и на градскиот плоштад и во Македонија, солидарноста некако успеа да ги сплоти граѓаните во однос на овие страшни работи. Тоа многу тоа ме радува. Мислам, не земјотресите ова солидарност. Токму така, да. Тоа докажува дека имаме душа. Сепак постои. Се буди душата. Знаете, кога ќе се сетите вие на вашите маки, преку маките на другиот, вие ќе помагате. И многу ми е драго што дојде до еден таков момент,
Еве, нека биде тоа и символично, не е важно. Не оти, еве, во 11 часот во Друштвото на писателите е закажен мал перформанс. Ние, неколку ми на писатели, ќе испишеме пораки на платно и тоа ќе биде ставено на аукција кој сака со наш подпис да купи и ќе купат некои фирми. Средствата што ќе се соберат, нема да значат многу за тие луѓе там. Тоа ќе бидат символични средства. Но во мене, во мојот колега писател, во мојата колешка писателка, се буди душата, се буди идејата дека ние можеме нешто да направиме. Нека и една ронка. Треба ли вакви трагични настани да не сплоти како, како луѓе, како човештво, за да успееме и да ги видиме, меѓутоа и да ги примениме тие вредности кои што некако се изгубија во годините на назад? Жално е што треба да дојде до тоа, за да се случи некој масовен изблик на солидарност, на каритас, на таа љубов што, што се вика каритас или грижа за другиот. Меѓутоа, жален би бил тој свет во кој што треба да се случи трагедија, за да вие му помогнете на, на другиот, на различниот, на инаквиот. И знаете што? Најидеален начин да се уништи ксенофобија или шовинизам, или отпор кон другиот, или отпор кон друга конфесија, или најидеален начин е вие да сватите дека сите луѓе имаат крв. Тоа е основната човечка субстанција. Од неа потекнува се. По се можеме да се разликуваме. Ама по крвта и по крвните групи не. Секаде се исти. И значи, јас би сакал еден свет да пробаме да градим и во нашето општество, на кој нема да му биде потребна трагедија за да се покаже тоа. Или, да ви кажам, еве сега работиме на еден филм со една прекрасна екипа, македонци, албанци. На првиот состанок им реков, некој употреби термин соживот. Им реков, веднаш да го изврлите тој термин. Тој навредува. Нема соживот со албанци. Има живот со албанци. Нема соживот со различниот. Има живот или нема живот. Така што во овој роман се загатнати сите тие прашања. Сакам едноставно човекот да го вратам на тоа. Знаете што ми е целта? Не треба човек да се занесува дека ќе стане Бог. Нема да стане Бог, нити да се обажи. Тоа можат само монасите на Света Гора, кои целиот живот го посветили на тоа. И стигнале до вториот степен на просветлување. Доволно е човекот да стане човек. Оти сега не е човек. Животно е. Колку овие ваши убаво кажани зборови ќе допрат до, до луѓето и надлежните, меѓутоа и функционерите, тоа е дискутабилно. Меѓутоа, овдека сакам да ве прашам и за делот, ајде, внатрешно политичките збиднувања. Многу големи умови македонски интелектуалци овој период молчат со своите ставови кога ни се оспорува идентитетот, нападнат ни е јазикот и се она што не прави како посебни. Вие во летните месеци минатата година некаде престанавте со своите колумни да, да пишувате во дневните вестници, кога беше актуелен францускиот предлог во земјава, и напишавте една колумна која што сакам сега да исцитирам. Насловена беше «Македонија сепак не е метафора, туку држава». И во неа напишавте дека македонската национална и културна свест, македонскиот јазик и македонците постоеле и пред 1945 година. Потоа велите дека некако стана обичај во денешниот политички дискурс кодификацијата на јазикот да се зема за почеток на тој јазик. Тоа не е така. Македонскиот јазик постоел векови и векови наназад. И тоа не е мит. Допрва треба да учиме кој сме и што сме. Да. Вака, значи, мене ми е јасно дека политиката е фактички плитка наука денес. Таа е скратена наука, таа е наука на ентер, на one click knowledge работи. Се листаат сајтови, се... Обично се говори, дури и стоте години од Блаже Конески, од раѓањето што ги славевме, има некој подтекст дека тогаш е направено тоа. Мене тоа многу ми пречеше. Тоа не е точно.
Данаил Москополец, првата книга со македонски јазик, е, немајте, мислам, тоа е почеток на 19. век, 1800 и која беше таму. Гане пишува Тодоровски за тоа. Фрапантно е колку ние не знаеме кои сме. Јас, например, на моите студенти кои им предавам и културологија, задолжително им кажу дека Титаник потонал со 150 килограми галички кашкаво. Не е тоа мала работа. Некој од галичник на конји на магарења да оди до Италија, па да се качи на брод, на Генија, нели, па да дојде преку Атлантикот и да ги до... Мислам, ние не знаеме кои сме. Направете анкета. Која е првата книга во која се споменува постоењето на македонскиот јазик? Ако еден знае, направете анкета прво меѓу професорите, правници, економисти, направете меѓу бизнисмените. Значи, ние Македонија си ја сваќаме како метафора, знаете? Македонија е тоа и како да ќе обстане благодарејќи на милоста на големите сили. Дали ние сваќаме дека Македонија веќе не е земја, дека не е, за држава не зборувам, затоа си има. Правници укажуваат одамна и идентитетот дека се ниша и така. Знаете каде е Македонија? Од 6 деца, 4 мои се во странство. Македонија е на интерконтинентални летови. Македонија е во воздух. Македонија е авиокомпанија која ги поврзува сите македонци раселени по светот. И во последно време толку многу луѓе се иселија, мене драги луѓе, што јас навистина освен тага не можам ништо друго да почувствувам. Па зар е толку тешко? Од колку не изброја на последниот попис милиони? Милиони. Мислам сите заедно и албанци и се. Значи, зар е толку тешко од едно предградие на светски град да се направи распоред, примарна распределба на задачи, нешто обштествена структурација, ти ќе работиш тоа, ти ќе работиш. А имам и земја, и језера. Кажете ми, кој има три језера на Балкану? Име, мислам, неверојатно е. Ние навистина се однесуваме како метафора. Кога давате диагнозата на општата состојба денес во општеството и во земјата, дел од симптомите што ги потенцирате се навиката да зборуваме и да се мразиме себеси, но и желбата да не помниме и образованието со неговите рани и слабости. Какво ни е образованието, господине Андоновски, во вакво едно општество кое што пред малку го дефиниравме? Па вака, да ви кажам, образованието е лицемерно како и се, сите други вредности. Лажно е, квази е. Зошто? Имате пораст на луѓе со дипломи, се повеќе имаме ние високо образовани луѓе, имаме магистри, имаме доктори. Меѓутоа, кога ќе дојдат нешто да сработат практично, значи да тоа да вроди со некој економски обштествен плод, вие гледате дека ние сме на меѓу последните земји, четврти од позади бевме на последната, со сиромаштија, на последната листа. Тоа кажува дека тоа образование се сведува на копи-пейст, работам во образованието, знам што се случува, се сведува на веќе легализирана кражба на парафразирање туѓи ставови. Вие немате изворен мислител веќе. Со таа технологија, со злоупотреба, не сум против технологија, јас користам IT технологија, се дојде до тоа да секој може да магистрира и докторира. Знаете што? Дипломата стана возачка дозвола. Секој може да вози, секој може да докторира. Суштината е дека го немаме и како ќе биде образованието подобро. Значи, не е веќе во прашање колку знаење ќе му биде ставено на располагање на кандидатот. Туку прашањето е неговиот етички однос кон знаењето. Дали е тоа знаење украдено од некаде, од некој сајт, или е стекнато макотрпно, како што ме учеше мојот професор Атанас Вангелов, за секоја книга да извлечам бар по 5-10 странички ексцерпти. Тоа е учење. Тоа е вистинско учење. И затоа јас тврдам дека образованието нема да ни биде подобро додека не го вклучиме процесот на воспитание или воспитување. Морален однос кон знаењето ни фали.
Внимавајте, знаењето може да биде употребено за лекување на малигна болест, зрачењето, ама може да биде употребено и за фрлање атомска бомба. Моралниот момент одлучува за што ќе го користи. Можеме ли да го поправиме образованието? Велите, во вашите колумни, кои што беа доста читани и респектирани од домашната јавност, велите, ако го погрешите патот за напред, треба да се вратите назад. Така е. Во една од вашите колумни, кој што е насловена «Вози Риквертс ако сакаш напред», велите дека Риквертс кон образованието и е посебното воспитание кое што предмалку го споменавте. Ако не создадеме нови генерации, скромно воспитани, образовани, кои мислат со својата глава, дури премиерот и да ни донесе полни трезори злато, ќе се повтори истото. Добра е таа колумна, затоа што лакомиот ќе украде, така нешто беше. Да. Глупавиот ќе го потроши златото и да ни дадат злато. Европска унија, поверете злато. Имаме ли опција да се вратиме во Риквертс, како што велите вие, метафорично? Знаете што? Ја само го чекам моментот кога тоа ќе се случи. И малку, како ја кажам, ликувам. Нека возат и понатаму напред. Ќе удрат во таков зид, што нема да знаат каде се. И политиката истото треба да го направи. Не сме на добар пат. Тоа ви тврдам. Затоа што, ако сакаш, разумно, внимавајте, државата не е фирма, па ќе пропадне и ќе ликвидираме. Не може така. Таа има архетипови, има митови, има идентитет, има митологија, има јазик, има идентитет. Мора да се вратиме Риквертс малку назад, значи да уфрлиме во Риквертс, и да размислиме. Каде ни е грешката од осамостојувањето? Осамостојувањето не е грешка. Не е грешка. Тоа дојде и нужно. Немавме и некој голем избор. Има неколку според мене грешки, каде што подлегнавме на лажни вредности сервирани исклучиво од сјајните големи европски сили. Ни подметнаа такви вредности, кои квази вредности, кои ние ги имавме во некогашна Југославија. Што е братство единство, да ве прашам? Не е тоа респект кон другиот? Албанците има издавачка куќа Бирли, која имаше едно време издавачки потфати по број повеќе од македонски издани. Македонците имаа проблем во некогашна Југославија. Кога ќе се преведеше Пирей во една Титова Југославија, а Пирей е на граница на национализам и сепаратизам во таа Југославија. Така што мислам дека ние, како повторувачи, пак ги полагаме истите испити пред Европа. Ние ги имавме положено. И затоа мора да се вратиме Риквертс. Тоа мора да го сватиме. Може би тоа ќе биде на едно од темите или идеите за следен ваш роман. Дали можеме да се навратиме во минатото и да ги решиме сите работи како што ги споменавте пред малку. Во сите ваши дела, инспирацијата, една од главните инспирации е балансот меѓу доброто и злото. На неколку пати предходно во разговорот го споменавте дека може би злото преовладува во одреден дел од случувањата. Колку, еве, уште едно прашање сосема на крајот и во интерес на времето, во однос на случувањата во Украина, земјотресот, па и сите оние глобални потреси кои што ги имаме во политиката и меѓународната политика, доброто може да превладе во светот? Па, мојот одговор ќе биде краток. Мојот одговор се наоѓа пред вас. Тоа е мојот роман. Воопшто немаше да го напишам, ако бев песимист. Доброто ќе победи. Прашање на момент е кога. Меѓутоа, работата е да се тргне веднаш и секој од себе и од овој момент. Да се праша веќе во следната минута може ли да направи едно добро некому. Така тргнува и после тоа си раста до државна политика.
Ви благодарам за овој содржан разговор и ваше учество во утрински печат. Еве уште една официјална покана доколку се вратите со своите колумни да бидете наш колумнист во Слободен печат, да размислите. Јас ви благодарам. Останува отворена понудата. Јас ви благодарам и на емисијата и на тоа што ме поканивте. Високо ве ценам и ви посакувам Господ да ви даде сите добра, ама и вие да му дадете нешто. И на Господ и на другиот. Ви благодарам за убаво кажаните зборови.